Почитувани медиуми, почитувани сограѓани, на денешната пресконференција ќе дадеме отчет за сработеното во Општина Радовиш за периодот 2013-2017 година. Ние во изминатиот период покажавме како е да се гради. Покажавме како треба да се грижиме за своите сограѓани, да помагаме заеднички да се бориме со предизвици. Денес лесно може да се направи споредба како било некогаш, како е денес во секој сегмент на нашето обшествено живење. Почитувани сограѓани, како резултат на таа посветена работа, се како што реков, бројните реализирани проекти. 2013 година во нашата изборна програма ветивме 107 проекти. Мандатот денес, 2017 година, го заокружуваме со реализирани околу 200 проекти. Се реализирани и пробиени 26 патишта, односно улици на територија на Општина Радовиш, или вкупна должина од 26 километри, или вкупна инвестиција од 3 милиона и 200 илјади евра, како што е улицата Дане Трајков, Корчомало, улицата Белкамен, Коджабајр, локалниот пат Подреш Калогерица, локалниот пат Подреш село Смилјанци, улиците во село Јоргулица, улиците во село Покрајчево, кружниот тек на булевар Александар Македонски, улицата Шии Мале, пешачката патека до манастирскиот комплекс Свети Ѓорги. Еве ние успеавме да реализираме проекти исклучиво во патната инфраструктура во висина од 3 милиони 235 илјади евра или вкупна должина во пробиени асфалтирани патишта околу 26 километри. По делот на патната инфраструктура ќе ми дозволите да спомнам и одредени улици кои што беа поплочени со бекатон. Или вкупна инвестиција само во овој сегмент некаде околу 179 илјади евра инвестиции во делот на поплочување на Габрешко Мало, кракот на 6 ноември, пет улици во селото Оравица, улици во селото Злевово, улица во селото Коджалија. Периодот 2013-2017 година ќе биде обележан и со изградба и реконструкција на одредени мостови, за која што инвестиција се реализираше 778 илјади евра од буџетот на локалната самоуправа. Тука е мостот на Радовишка река, мостот во селото Злевово, мостот во селото Оравица, мостот во селото Инјево, како и реконструкцијата на мостот на Радовишка река, односно на Римскиот мост. Не беше изоставен и сегментот на создавање на основни услови за живење на нашите сограѓани. Посветено работевме да ги создадеме тие основни услови, да решиме проблеми кои што децени наназад никој не се нафатил да почне да ги решава. На наше задоволство, денес можеме да кажеме дека тие деценијски проблеми во одредени населени места се минато. Мислам, во контекст на реализираните инвестиции во делот на канализационните мрежи. Периодот 2013-2017 ќе биде запаметен по инвестиции во висина од 1 милион и 200 илјади евра во делот на канализационните мрежи, кои што се веќе завршени, како што се канализационните мрежи во селата Калугерница, Војславци, Инјево, Покрајчево, Раклиш, атмосферската канализациона мрежа Урбан блок 26, дел од водоводната мрежа во селото Оравица и секако тука на крајот во делот на овој сегмент би сакал да го спомнам и најкапиталниот проект кој што е во завршна фаза, некаде до 15 октомври ќе биде завршен, а тоа е прочистителната станица за отпадни води или инвестиција од 6,5 милиони евра. Или вкупна инвестиција некаде од 7 милиони 625 илјади евра во делот на канализационните мрежи и прочистителната станица. Немаме училишна зграда каде што Обштината не даде свој допринос во делот на реконструкцијата или во делот на изградбата на новите училишни згради. Би ги спомнал во оваа прилика само изградбата на новата училишна зграда во селото Покрајчево, реконструкцијата во Средното општинско училиште Коста Сусинов, реконструкцијата во Основното училиште Орце Николов, изградбата на новата спортска сала во Крсте Петков Мисирков, реконструкцијата на спортската сала во Основното училиште Никола Тарев, реконструкцијата на спортската сала во Основното училиште Кирил и Методи, или само во делот на изградбата и реконструкцијата некаде преку
600.000 евра инвестиции во делот на образованието и во делот на создавањето на услови за одвивање на воспитно-образовниот процес. Во овој контекст би сакал да ги спомнам мултифункционалните игралишта во дворот на Коста Сусинов, во третата местна заедница, во дворот на Никола Карев, во делот на мултифункционалните игралишта во село Торавица, село Дјаргулица, село Злеово, село Калугерица, село Војславци, реконструкцијата во делот на основното училиште Орце Николов Војњево, новото мултифункционално игралиште во делот на селото Тополница, или вкупна инвестиција само за инфраструктура, за спорт, инвестирани преку 1 000 000 евра. 2013-2017 година ќе биде одбележена и во делот на инвестициите кои што се направени за нашите најмали сограѓани. Во делот на изградбата на парковите, односно на детските паркови, кои што и текако го дадува својот резултат и ги постигна очекуваните ефекти. Ако 2013 во програмата ветивме 10 вакви детски паркови оплеменети со детски реквизити, сега завршуваме со 14 паркови реализирани или вкупна инвестиција некаде од 470.000 евра само во овој сегмент издвоени од буџетот на Општина Радовиш и дел средства со подршка на владата на Република Македонија. Исто така, би сакал да спомнам уште еден значаен сегмент од нашето функционирање кој што ќе биде запаметен и ќе го одбележи овој мандат позади нас. Тоа се инвестициите кои што се направени од буџетот на Општина Радовиш во делот на здравството, односно во делот на здравствената заштита на нашите сограѓани. И тука можеме да се похвалиме со исклучителни резултати. Од општинскиот буџет, од буџетот на Општина Радовиш, значени средства издвоивме во реконструкцијата на консултативно-специалистичката амбуланта. Исто така, продолжиме со инвестиции во делот на набавка на 3D апаратот, во делот на набавка на мамографот, во делот на набавка на апаратот во делот на лабораторијата. Исто така, го поддржавме здравниот дом во делот на инвестициите кои што се направија во делот на енергетската ефикасност, во замена на столарија, во новата фасада на здравниот дом. Набавка на возило за потребите на итната медицинска служба, како и подршка генерално на итната медицинска служба и на останатите служби кои што функционираат во здравниот дом. Мандатот го завршуваме со инвестиции од 409.000 евра само во делот на здравствената заштита и создавањето на современи услови за превенција, диагностика и здравствена заштита на нашето население. Почитувани сограѓани, вие самите направете разлика какви беа условите пред 2013, какви услови оставаме сега позади нас, завршувајќи го овој мандат 2013-2017 година.